Даниел Божиновски е задоволен од коментарите кои ги добива за неговото ново музичко дело „Орото Дандо Саса“. Тој при гостувањето во Импродукција ни откри дека кум на Орото е познатиот фолк пејач Спасен Силјановски, кој воедно ја направи и музиката за ова инструментално дело. Деновиве саксофонистот Даниел Божиновски го промовираше спотот за неговото најново инструментално дело „Орото Дандо Саса“. Даниел гостуваше во емисијата „Наша сцена“, при што истакна дека по објавувањето на видеото добил бројни позитивни коментари од публиката, но и од колегите и музички соработници. Реакциите беа супер. Задоволен сум све како помина тоа снимањето. Така, дали тебе ти се допадна? Да, да, презадоволен сум. А што кажаа твоите најблиски на ова, откако го погледна спотот за „Дандо Саса“? Беа задоволни исто така и тие им се свиде. За аранжманот се погрижи познатиот музичар Златко Миладиновски, а музиката е дело на фолк пејачот Спасен Силјановски, кој воедно е и кум на Орото. Даниел, меѓу другото, во интервјуто ни открива зошто Орото е насловено „Дандо Саса“. Па тоа е чудно, затоа што така и ми е прекарот мене и така испадна да се вика Орото, така го крсти Спасен. Инаку, Даниел има добра соработка со бројни музички имиња од македонската естрада, а како што вели, најчесто настапува со Дамјан Стојановски, Спасен Силјановски, Христијан Тришовски и многу други.